Согласно законските прописи и мерки за заштита на населението по поплавите, во општината Чешиново Облешево е извршена дезинфекција и дератизација на поголем број површини во повеќе населени места, како превентивна мерка за заштита од несакани инфективни болести по поплавите. Дератизацијата на територијата на општината беше спроведена по претходно евидентирање на површините за третирање и точките во канализацискиот систем, а беше целосно реализирана во соработка со Центарот за јавно здравје од Кочани. Со дератизацијата беа опфатени канализационите мрежи во селата Облешево и село Чифлик и село Чешиново, како и некои јавни површини, диви депонии и останати места. Покрај дератизацијата беше извршено и дезинсекција во основните училишта во населените места Чифлик, Облешево и Чешиново и неколку поплавени куќи во овие населени места кои најмногу страдаа во текот на поплавите и излевањето на реките во регионот. Инаку оваа активност е превентивна и придонесува за унапредување на здравјето на граѓаните и заштита од заразни заболувања, истакнуваат од општина Чешиново Облешево и се надеваат дека со ова превземена мерка ќе биде отстранета секоја можност од појава на глодари и штетници, како и појава на болеста туларемија во населените места.